Со поддршка од УНЕСКО успеавме да воспоставиме една традиција на организирање годишен конкурс за доделување награди за најдобри новинарски стории од сферата на општествено-социјалниот живот со особен фокус на подобрување на човековите права и правата на ранливите и маргинализираните заедници. Таа иницијатива произлезе од фактот што според резултатите кои што има Советот за етика во медиумите од добивањето претставки, жалби за неетичко известување, произлезе дека голем број од нив се однесуваат токму на нарушувањето на човековите права на ранливите и на маргинализираните заедници. Комуникацијата со јавноста и со граѓаните е исклучително значајна за да се унапреди работењето на ова саморегулативно тело и за да формираме мрежи на соработка кои што ќе ни овозможат да се подобри професионализмот во новинарското известување. Во текот на оваа година, УНЕСКО не поддржа во организирање на две јавни седници на Комисијата за жалби и отворени денови на Советот за етика во медиумите. Едната јавна седница беше организирана во текот на месец февруари во општина Гостивар, каде што со претставници на медиумите, граѓанскиот сектор, институциите, претставници од општина Гостивар, зборувавме за начинот на кој што функционира саморегулацијата, кои се придобивките од медиумската саморегулација, но и за случаи на непрофесионално и неетично известување. Другата отворена седница на Комисијата за жалби при Советот за етика во медиумите беше организирана во општина Штип во текот на март. Членовите на Комисијата за жалби имаа можност да го претстават начинот на кој што работи ова тело при Советот за етика во медиумите, како одлучува по претставките, како функционира процесот на медијација и како се изрекуваат моралните санкции кои што треба да бидат објавени од страна на медиумите. Соработката со колегите од Советот за етика во Албанија, кој што е еден од последните совети за етика кои што се формираа на Балканот, продолжи и годинава, па така во текот на април организиравме заеднички настан, односно пролетен камп, со присуство на претставници од нивниот Совет за етика и со студенти од универзитети во Албанија, како и со дипломирани новинари и активни новинари во медиумите во Албанија. На настанот зборувавме за начинот на кој што треба да се справиме со лажните вести, со говорот на омраза во медиумите, начините на кои што е потребно да се афирмира саморегулацијата во овие две држави. Согледавме дека имаме доста заеднички искуства, состојбата со медиумите знае да биде доста слична, да се соочуваме со истите проблеми на еднострано известување, понекогаш и на пропагандно известување, некористење на доволно извори на информации, копи-пејст новинарство и така натаму. Со оглед на тоа што Советот за етика во Албанија беше формиран пред речиси 2 години, искуствата на Советот за етика во нашата држава беа исклучително значајни за да им се помогне во градењето на капацитетите на нивното саморегулативно тело.